И ова година Тира телевизија на роденденот на нашите пријатели и верни соработници Dreamcast продукција. Ова година прославуваат 8 години. Ние сме со нив и тие се со нас од самите почетоци. Дечки, пред се честитки за 8 години постојање на Dreamcast. Како се чувствувам? Постари. Продукцијски. Да, продукцијски постари, а инаку умствено позрели овај пат. Добро, а за? Па и јас постари, некако многу поблиски од кога што почнавме, некако поке да речем како фамилија. Сега редно е да се подсетиме на самите нели почетоци на Dreamcast. Па, така. Далечната 2009-та. 2009-та. Или 2008-та, да. 2008-та. Ја оформивме Dreamcast. Не беше нешто многу официјално, значи беше договор меѓу мене и Јаце. И така, случајно, сосема случајно започна нешто што продолжи ептен ентузијастички. Ете, резултатот денес се гледа. Нешто што 8 години го негуваш и го растиш, значи исто како дете, си сака потполна нега за нештото да... да порасне како што треба и да биде тоа што е денес. Иако не беше тоа планот да биде тоа што е сега Dreamcast, речем првично започнавме аз кумбата и ще Еден Мартин, кога поздравуваме, за покасно да влези со на Стојанче и скроз да добие друга формација Dreamcast. Колку продукцијски состравте од самите почетоци до денес? Мислам дека многу, затоа што сепак на почетокот доста експериментиравме, а сега сме доста, да речем, конкретни во тоа што работиме, затоа што знаеме што сакаме и знаеме што правиме. Тогаш пак поке пробувавме, ај вака да биде, ај така, и речем, са си го носиме тој товар што мораме да биме сталновете професионални и да не се... Нема сега експериментација, ај вака ќе пробаме, ај така, значи сега сигурно знаеме што сакаме, кога ни е намерата. Да се подсетиме секако на самите многу убрани проекти, но барем дел да споменеме ете во ваша продукција секако. Па, са не можам сите да ги набрам, али имаме многу видеоспотови, реклами, телевизиски емисии, промоа, секакви корпорацијски за фирми, за такви работи. Значи, еден куп. Скетчевите на Солза и Смеја, Аци исто така со Dreamcast работеше со стендап видеата на Маријан. Значи еден голем број на проекти. Е сега во Битола искрено во последните неколку години пазарот се намалва. Општо со се, тоа што беше и со авторските права за македонската музика малце ги демотивира и музичарите да многу по-слабо се снимаат македонски спотови во последно. Така да ние мора да работиме, Dreamcast мора да се развива, така да се последно се насочени кон свадбите, кон ете сега сликањето, снимањето на матурите, на матурантите, така да Dreamcast секогаш се појавува онаму каде што има потреба од продукција. И оно, пошто сте препознатливи дека секој година токму за вашиот роденден, вие подготвувате едно посебно видео. Што се насочивте ова година? Ете, са пред малку кажав дека последно сме насочени кон свадбите, кон матурите, таквите веселби, така да се решивме оваа година видеото да биде тематско, така. Так, и мотото ни е во свадбите се парите. Така да ќе биде нешто околу тоа да не откривам премногу. Се надевам дека гледачите ќе имат можност да го погледат. И за крај, што би си посакале самите секако во врска со продукција? Сакаш ти продукција? Па вака, јас само би додел, роденденските видеа се еден печат, едно
нешто што по кој е препознатлив Dreamcast и се одлучивме тоа да го продолжиме до беспресед додека постоиме ние или барем додека постои продукцијата и се надам дека секоја година на некој интересен начин одбираме една одлична тема која секогаш ги остава безборови присутните тука да направи прецение целта да направиме една добра забава, добра атмосфера, луѓето со кои работиме тука вечерва да се сеќаат пријатно и тоа би го посакал и за крај да се гледаме секоја година, да бидеме побројни тука вака во како гости и да тераме само напред. А исто јас ќе се наврзам на кумбата, значи во Dreamcast имам многу луѓе кои поминуваат, значи не знам, со многу луѓе со работуваме и се среќаваме. Мене тоа ми е баш многу мило што баш имаме ваква професија, што можеме секојдневно со луѓето што ги сакаме да сме заедно. И Тера телевизија се придружува кон честитките и секако посакуваме уште долги години да соработуваме. Среќен роденден, уште многу проекти и да се дружиме секако најчесто во нашите емисии. Благодарам. И благодарам вас што ни сте гости секоја година и се гледаме пак. Чао.